И ты, бре, обеќата наска руча ке направила, гра ке направи, ке донесе да куснемо малци и огладна жива немах у леле. Да... Изо, мари, иду! Е, што, мари, идеш? Обеќали дека ке направиш данска гра и ке донесеш да едемо заедно. Само со себе се избориш, па и так ме оговараш, мислиш дека некој ке те чуе. Обеќа, па што? Па куди е гра? Па деси ми се мало побитна работа од ручок. Што, мари, за тебе може да биде побито од едење? Ај баш да чуем. Ти да ќутиш со гледок збор. Ајде. Таман да га запржу гра, кад на вратот звони некој. Дзикам, поштар пензија да ми донесе и мора да ги испоштуваме човека. Па добро, мари, ти, ако си ги испоштувала, него гра куде е за гра те прашују. Туа колко си безобразна, па гра му донети, што мислиш? Оооо, да дели му? Да дели му? Е, па добро, штом си му дала, са ке гладуемо, е. Но да, ке гладуемо, а ја што не знам да гладуем, а тој? Па што си му давала на поштара ако не знаеш да гладуеш? Се што да правимо? Остануе ни еве едино, ајде, ке идемо негде, ке едемо, еве. Ајде у кинески ресторан, ке идемо, тој суши. Е, е добро, добро, јас сам за, ке идемо, ама ја не уму да јаду суши. Ја ке си јаду со сруки, а тако се навикнала. Еј, ако те фату за тие твои уши, има ти ги стрзам како да ти е роѓена, но озбилно. Оооо, ако фату да те отресу како тепих за Велиден, она ке ми стрзала. А да си идемо ми овие наши ресторани, а? Види, и ти кажеш некад нешто паметно, да ти кажу поштено. Затој зашто, мари, боле си у наши ресторани. Таму оние кинески сам чула плюс, да, во нија, како игле што со нија, заплетења на нас, не ни се пријатели. Не, не скрани! Гладни смо, сакамо да едамо. А она па само на едење мисли, види, мари, колика си се направила, како ние ќубрачински камиони, само гнетеш, гнетеш, едеш. Јас сам се толика направила. Ја, ти ја не? Што ти е, мари, на тебе гледај, не сам уопште дебела. Ја, колко кило имаш? Па зависи. Од што зависи? Па зависи, ако се качу на вагу с наочаре 96. А без наочаре? Па без наочаре не виду колко. О, ти не видиш, ја ќорова, с кога се дружам, ја па им обетка ти прав. Не моли си ми, пистала више. Па еве ја наочаре, носу па виду с кога се дружу. А мори не заслужуеш ни му обетка ти прав. Е, грб ки ти завртам, иди на там. Мори, не гури. Па не гурам, туј ми е мене место, јас си увек сел. Место ти е тема на едно друго место, него ај. Hmm.